Едногласно со 17 гласа за, советниците ја изгласаа одлуката за јавно-приватно партнерство за изградба на спортско-рекреативен центар Суитлак. На денешната седница пред советниците беше презентирана физибилити студијата за финансиските придобивки, односно во самиот проект се вклучени две сценарија. Во сценариото на продажба на земјиште се разбира дека општината би наплатила повеќе веднаш и изгледа можеби како примамливо, меѓутоа, од страна на било кој приватен партнер, тоа значи повратна инвестиција во период од 18 години. Согласно сите други можности за инвестирање во нашата држава во моментот, нашата проценка е дека со ваков долг период на повратна инвестиција не би се нашол приватен партнер заинтересиран. Во второто сценарио се отиде на варијанта да се искористат можностите на Законот за јавно-приватно партнерство. Ова сценарио подразбира дека вкупната инвестиција од приватниот партнер би била 2 милиона и 800 илјади евра и би имал поврат на инвестицијата во период од 12 години. Новиот модерен комплекс ќе чини 4,6 милиони евра на површина од 64.000 метри квадратни, а следниот чекор е одобрување од владата. Подготвена е и предлог одлука. Следните фази би биле барање на согласност од влада за издавање на земјиштето со јавно-приватно партнерство, довршување на делот кој што сѐ уште престојува од просторното планирање, подготовка на тендерска документација, дефинирање на условите во таа тендерска документација, објавување на тендер. Спортско-рекреативниот центар Суитлак се планира да се протега од паркот Кртеке до викенд населбата Суитлак. Предвидено е изградба на фудбалски терен, детски игралишта, угостителски објекти и мали сместувачки капацитети.